Денес заедно со премиерот Оливер Спасовски, со вице-премиерката Царовска и други членови на делегацијата, бевме посетени на неколку индустријски капацитети во Охрид. Сега сме во Инокс Братство. Сакам да истакнам ова прилика, дека ние како локална самоуправа ги помагаме сите фирми и компании на територијата на Општина Охрид. Така во таа насока имавме средство обезбедено во буџетот за доквалификација на тие категории на работници кои што се поретки, пневматичари, хидроуличари, заварувачи. А исто така сме веројатно една од првите општини во Република Северна Македонија која што предвиде во својот буџет субвенции за транспорт на вработените, така да сега за сите ново вработени на територијата на Општина Охрид, според соодветен критериум и правилник, се припрема повик кој што ќе биде јавен и ќе може сите индустријски капацитети и хотелски капацитети да аплицираат на тој повик за субвенционирање на патните трошоци. Така да се надевам дека заедно со сите средства кои што се предвидени во програмата на буџетот за подашка и промоција на туризмот од околу 20 милиони денари, заедно со овие дополнителни мерки, дека ќе помогнеме во зајакнувањето и во создавањето на подобри и поконкурентни услови за работа на сите компании. Уште една сакам да се заблагодарам на представниците на владата за денешното присуство нивно во Охрид и посетата на сите овие наши значени компании. Ви благодарам.